Почитувани, Зоран Заев ја има заробено државата, судскиот систем, институциите и целиот општествен апарат. Власта функционира мафијашки. Извештајот на Стејт Департмент на САД потврдува дека Зоран Заев и неговата влада ја зацементирале Македонија на дното. Се нотира корупција, криминал, поткуп на државни службеници, селективност на правдата и злоупотреба на законските процедури. Нашите стратешки партнери нотираат злоупотреба на скратените постапки во Собранието. Тоа е работа против која ВМРО-ДПМНЕ континуирано се бори, но и постојано збори. Законите не се прават врз основа на праксата и реалните потреби. И често се туркаат низ Собранието со скратени постапки, се вели во извештајот, и се додава дека законите на хартија се во ред, но од друга страна не се имплементираат, што претставува проблем и за граѓаните и за бизнис заедницата. Според извештајот на Стејт Департментот, иако Македонија има законска регулатива за спречување на злоупотреба на јавните функции и сударот на интереси, но спроведувањето на законите во тој дел е многу слабо и е насочено селективно кон критичарите на власта и ситни прекршители на законот. Додека против високи претставници на власта нема ништо. Стратешките партнери нотираат и постојани појави на непотизам при јавните набавки, а владата не нуди дополнителна заштита исто така и на невладините здруженија кои истражуваат корупцијата во нејзините редови. Додека власта изгубила допир со реалноста и не работи за народот и бизнисот, го нотираат и големите компании присутни во Македонија. Во извештајот се вели дека голем број на компании кои работат во Македонија, вклучувајќи ги и неколку американски компании, ја идентификувале корупцијата при јавните набавки и во судството како главен проблем. Ова е најнегативниот извештај што Стејт Департмент го дал за Македонија. Ова е сурова реалност која живееме со корупција, непотизам и конфликт на интереси при јавните набавки, а секако и огромна селективност во правосудството. Се гонат ситни риби, а главните не одговараат. Ова е слика за системот на Заев, полн со поткуп и криминал на јавните функционери. Со судски систем подлежен на корупција. Ова е суровата реалност денес. ВМРО-ДПМНЕ има план и стратегија. Корупцијата, криминалот и поткупот ќе станат минато. Јавната администрација ќе функционира непречено, а судството и јавното обвинителство без притисоци. Ќе го вратиме владеењето на правото. Време е за Македонија, за сите луѓе.